Кованиците, односно монетите, од секогаш привлекувале влюбеници кај кои ја будат страста кон нумизматиката и желбата да создадат автентична и уникатна колекција. Во ова издание на Луѓе и места ќе прошетаме низ нумизматичките белези на многу држави во светот содржани во колекцијата на штипјанецот Пане Кукушев. Тој ја продолжил страста на неговиот татко Витомир, кој ја започнал оваа колекција во 50-тите години на минатиот век. Денес, таа е зголемена за неколку пати и во неа се систематизирани кованици од над 100 држави. Во 2013 година Пане напишал и книга за монетите во неговата колекција како последица на подолг процес на истражување и задоволување на собствената љубопитност за светската нумизматика. Љубопитност за која признава дека најголем виновник е неговиот татко. Ова е вродено во мене, благодарејќи на мојот татко. Он, според негови кажувања, првите монети почнува да ги собира некаде 50-те години на минатиот век. Значи, по враќањето од Загреб, тоа се некаде 50-те години од минатиот век и имаше создадено со време, создаваше некоја збирка која ја создаваше со помош на пријатели, другари, роднини, кои во тие тешки времења на не слаба циркулација на луѓе, сепак морам да кажам, му донесува одредени примероци. Одредени примероци ги менуваше со колеги, така да, гледајќи го него како навечер седеше и своето слободно време го користеше чистејќи ги, средувајќи ги, кај мене се вроди една, прво, можам да кажам, радозналост, да видам што е тоа, и со време се, со речекот на 21 век, се навлеков и јас на сето тоа, бидејќи он монетите никош не ја посматраше како монета, како некој предмет, туку одеше малку повеќе, го интересираше и државата, потеклото, историскиот момент, уредувањето, реткоста на монетата и слично, така да знам дека многу негови другари кои живееа во Белгија, комшија кој живееше во Франција, му донесува, ако доваѓа од одмор, му донесува одредени примероци и кај мене се створи тој интерес не да посматрам монетата како предмет, туку како нешто што ја побудува мојата радозналост да дознам нешто повеќе и за државата, и за историјата на државата и слично, така да кога дојде време да, бидејќи сме тројца браќа, да еден од нас ја наследи, јас реков дека јас ништо не сакам од моите родители како наследство, освен збирката на монети на мојот татко, и тој некаде пред својата смрт, 2-3 години пред смртта, едно попладне дојде, јас не знаев што ми носи и ми ја предаде на мене. Во тој период, збирката кованици од неговиот татко броела над 300 примероци. Но Пане денес ја има надградено неколку пати и таа достигнува бројка со која сигурно би се гордел и неговиот татко. Тоа беше една, можеби за штипски или за македонски прилики, со оглед на моментот, мислам дека беше прилично бројна, прилично богата монета, мислам колекција, бидејќи колекционерството во тоа време не беше многу развиено. Претпоставувам дека некаде можеби 300, 400, 500 монети од 20-30 држави. Сега никош не сум броел колку монети имам, меѓутоа спремајќи ја како колекционер, спремајќи ја книгата, како каталог, бидејќи сакав позади мене да оставам и трак во спомен на татко ми, а да имам и нешто систематизирано како колекција. Претпоставам дека имам неколку илјади поединечни различни броеви, да во книгата се систематизирани приближно 1500 монети од некои си стотина држави кои постојали или постојат, од различни периоди. Значи, мојата збирка како колекционер неколку илјади монети има, кои опфаќаат период од некои си 7 века. Со тоа да, освен задоволство ми представуваат монетите кои ги имам од последните 15 турски султани, од 35-6 колку се постојале во како Отоманските империи, бидејќи на оваа територија биле 5 века, така да било е во промет, во употреба турските монети.
Интересни ми се Југославија како држава, бидејќи од колекционерски аспект тоа е доста интересно, бидејќи државата има свој почеток и има свој крај. Значи, тоа е една целина и сега само треба да се барат примероците кои недостасуваат во збирката. Тој е економист по професија, па оттаму собирањето монети кај него ја разбудило љубопитноста не само за историскиот, нумизматичкиот, туку и за монетарниот аспект на пазарното општење со монетите во државите каде биле во употреба како платежно средство. Самото колекционерство мене ме натера да јас седнам и учам. Да учам како се читат арапските писма, како се прави трансформацијата на година од календар во календар. Јас сум со часови, со денови, со ноќи седел на интернет за да ја уочам разликата. Ако имам две монети од една иста држава, ми тоа со различно писмо, кој не го познавам, да го установам периодот во кој е кован, да научам нешто за самата држава во моментот кога е кована таа монета, историскиот момент зборувам, за материјалите од кои е правена, бидејќи некои монети ми се доста очувани, некои се кородирани, очигледно е дека материјалот е понеквалитетен, па зошто е така, па има некои номинации со големи нули, со повеќе нули, посебно кај банкноти, па зошто е така. Така да, таа љубопитност кај мене доведе да јас учам, буквално учам, и за државата, за државното уредување, за ковниците, за ознаките, да истражувам. Постоеле повеќе негови лични критериуми за една монета да се најде во неговата колекција. Пријателите, роднините, секогаш кога патувале до некоја дестинација му носеле поодредени кованици од државите каде што престојувале. Интересни ми се сите монети што ги немам во збирката, без оглед на времето на кованјето, на државата, на потеклото и слично. Секоја монета ми е драга, секоја монета ми некој спомен буде кај мене. Например, пред 3-4 месеца ми се јавува пријател кој ми вика, јас се видов со твој другар од детството, живее во Франција, дознам за тебе и ти носам една одредена монета, и јас која видов монета кој ми дадува, видов дека тоа монета од која е посебен интерес за мене, интерес во смисол да буди радозналост, кована за време на фашистичката окупација на Франција, од Вишевска Франција. Или пред 3 месеца имав презентација на книгата и изложба на монети во америчкото катче во Штипската библиотека, каде на членовите им презентирав посебно целата програма на програмата за 50 амерички држави, $4 на 50 амерички држави како посебна програма, која е 20 години, можеби пред 15 или 20 години стара, меѓутоа јас имам комплет. Бидејќи јас живеам во Штип, роден сум во Старконак, многу мои другари од детството, пријатели, колеги, слично, кога напуштат државата, кога одат некаде, секој ми донесе некој примерок од државата која престојала. Тој секојдневно ја надградува неговата колекција во која денес има кованици од над 100 држави од различни периоди, но и од различни номинации. Најстарата монета е од 1256 година. Најмладата е 2011 или 12, не ме фаќате за збор. Офатени се повеќе од 100 држави кои во одреден период постоеле како држави или се уште постојат. Во историјата е познато дека над 400 држави се постојале до сега. Значи јас имам од актуелните 200 држави, имам повеќе од половината. Мој интерес е и не само монетите, и банкнотите. Значи имам и колекција на банкноти. Сето тоа го систематизирав, бидејќи сакав за сопствени потреби да имам податоци за секоја монета, слика и податоци за секоја монета што имам. И на крај кога се тоа склопив излезе нешто во вид на книга која јас ја одштампав. Ова книга е прилично скапа да се штампа. Меѓутоа,
Мојата идеја е да биде достапна. А достапна ќе биде само ако ја поклонам, ако изработам по електронска верзија или ако ја качам на интернет. Јас сите ти работи ги имам направено, за да биде достапна. Да не биде тоа само моје богатство и моје сознание, него да биде инструмент за секој кој покаже радозналост, покаже интерес или покаже потреба, му се покаже потреба да пишувајќи нешто или држејќи нешто во рака, добие податок за него. Сам ја создал и издал книгата посветена на неговата колекција, дури и фотографиите на монетите ги изработил сам, како и податоците кои појаснуваат неколку аспекти од постоењето на монетите во државите каде што се користеле. Во книгата имам дадено прво годината, значи обавезна слика, слика за аверс и ревес на монетата. Се обидов тоа е во некоја голема резолуција правено, меѓутоа во книгата е сведено на приближно природната величина. Значи имаме годината, номинацијата. Меѓутоа имам покрај тие два податка, имаме други податци дадено, а тоа е материјалот од кој е направена, значи за 90% тоа е труд од некои 3 години временски работено. Материјалот од кој е направена, димензиите, тежината, диаметарот, општот на аверсот, реверсот, ивицата, каква е, и ковницата, според ознаките, бидејќи скоро секоја монета има ознака на ковница, и тиражот, кога збориме за монетите, и тиражот. Значи имам ги сите потребни податоци за одредена монета, со тоа да во исто време, ако има некоја специфичност за одредена ковница или за одредена поен или за одредена година, јас се дадам и специфичноста на монетата, бидејќи сепак се разликуваат. Пане во својата колекција има не само монети, туку и медали, медалјони, жетони, како и колекција на банкноти, која секојдневно ја надградува. Делот на монетите, може би изненадувачки ќе биде и за вас и за тие што ќе слушате ова што го кажам. За мене е најзначајна оваа монета, македонскиот денар, хибридниот македонски денар. Тоа е раритет, ние сме млада држава, меѓутоа успеавме да за овие 20 години направиме сепак една колекционерска во светски размери, колекционерска вредност. А тоа е монета со грешка, односно хибрид. Тоа е за мене, бидејќи покажуваме дека во светски рамки и ние имаме што да покажеме, па макар да е грешка. Во делот на банкнотите, тоа е банкнота од $50 од 1861 година, во штампана во Ричмонд во Вирџинија, штампана од страна на Конфедерацијата кога почнува америчката граѓанска војна. Ние секојаш велиме дека ако е златно, вредно е. Не. Ако е ретко е вредно, ако е очувано е вредно. Бројот на примероци, познати и непознати примероци, нели, очуваноста, степенот на очуваност е слично, е тоа што одредува вредноста, а најголемата вредност е како вие ќе ја прифанете, што кај вас побудува, какви, ајде да речем, каков интерес и каква радозналност буде за да дознаете нешто повеќе. Се надевам дека дознавте нешто повеќе за монетите од светот и за страста кон нумизматиката која во себе ја носи овој колекционер. Гледајте не и за 7 дена кај некои други луѓе на некое друго место.